Денеска сум присутен овде на територија на општина Газибаба со цел да една сериозно благодарна, хумана акција која што ја спроведува градоначалникот и општина Газибаба, месец на хуманоста. Бевме денеска во еден од локалните маркети да купиме домашни производи да помогнеме економијата, меѓутоа и овие производи да завршат во домовите на социјално загрозените лица и социјално загрозените дечиња, што е нешто што за мене од секогаш претставувало и задоволство, меѓутоа и некако морална и човечка, не само политичка обврска, и затоа сум и денеска присутен. Заблагодарам на градоначалникот на општина Газибаба што цел месец го посветува на вакви пунктови да може граѓаните од локалното население да помогнат на социјалните случаи. Исто така денес извршуваме увид на градежните работи на булеварот Александар Македонски. Знаете дека влезот во Скопје веќе е целосно прооден, комплетно е обновена инфраструктурата и навистина изгледа европски. Четири од шесте фази се завршени и сега остануваат уште двете фази за излез, затоа замолувам малку трпение, ќе бидеме брзи како и секогаш. На крајот ќе ни остане инфраструктура по каква што веќе граѓаните на општина Газибаба, меѓутоа и сите луѓе кои што влегуваат во Скопје веќе може да го видат квалитетот. Ги повикувам граѓаните општо во општина Газибаба да масовно се приклучат на оваа акција која што организира градоначалникот и општината со цел да помогнеме нашите социјално загрозени сограѓани.